Во чест на 25 мај денот, кога во поранешна Југославија се празнуваше денот на младоста, Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани утре ќе организира локална штафета која ќе ја понесат членови и симпатизери на Сдруженијето. Утре е 25 мај, тоа е роден денот на нашиот маршал Тито и ние по тој повод низ градот ќе направиме парада со колите, со амблеми од Социјалистичка Федеративна Република Југославија со слики на Тито. Членовите и симпатизерите на Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито утрешниот ден ќе го завршат со заеднички пикник.